И здраво дечки на сите, доредовте новото видео, денес сакам нешто малце така поразлично да направам, малце да се посмееме, зашо ова карантино више, знаеш, много е досадно. Ке правам некој си така некој видео, try not to laugh, bla bla bla, and stay tuned. Шо прави човеков? Oh my god, брат. Зашто пробуваш такви потези? Зашто пробуваш такви потези? Oh, oh, dance, dance, oh, dance. Брат, ти се скинаш на цели, не ли? Oh, го знам тој филинг. Го знам тој филинг. Oh my god. Зашто, брат? Зашто? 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 Окей, но не е смешно. О, кој ти кажа да скокнеш врз своја те зајава, но... Ноу, не да се смеам, ноу. Ноу. Леле. Леле. Gow! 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 So loud. Gow! Stallion, camp ready! Ay, brat. Shh, my mind talking. Oh, really? Oh, да. О, вау. О, вау. Но, вау, вау. За малце уста ке ти влезеш. I'm going down. Oh. Воу, кој ти стави сейтинг на плочки, не знам, на клава си дупна. Много залезам. Ова е врв. Ова е врв, брат. Ова е врв. Жена до врва, за това се нема. Да. No. No. Oh, she damn. No. Окей, окей. Леле, стари. Стари. Стари, ќе му срши точак од надетело. Е, овие се врвали. Ау, брат. Ау, се скрши, се скрши. А не се смеам. И, нема кучници. Не е смешно, вопшто. Али, окей. Ау, брат, бекфлип. Ау, сум влизал и аз ова сам добре. Да. Ау, добри, добри рефлекси, добри рефлекси, рефлекси, добри имаш, брат. Леле. Добре, шо не беше телевизора си. Го. Чекаме, зашто? Окей.
Оу, да се филмаш ново со мускулите, бе, брат! Оу! You okay? Oh my god, brad, da li pravi mene, magarina, brad, smota. I krši drvo, brad, kung fu, oh, kakao, kakao. Oh my god, I just beat me. Ok, preživa, preživa. Oh, Jack je snega. Njam, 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 lekcem, njam, njam, oh, in the face. Oh, šo beše toa? Ej, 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 au! Oh my god! Faca, mislim da skaši, brad. Eto, šo prva... A ovo je prva da je da otvrli preko duše, brad, sam se... Kaj, za moj Facebook, kva je? Backflip, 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 ideme, backflip, ne. Gravitacija te vleče, mama ješ backflip, ne. Soleno je more, to bih dala. Soleno je more. Hej! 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 Ako, bratko, jadeš mnogo, to se dešava. Ajo! Kan, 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 o kung fu, brate, my nigga. Brat. Si stio? No, squeeze the toy! Oh, surprise, motherfucker! Zašto? Zašto, brad, zašto? Možda mi kažeš zašto? Zašto? Čovječ kada gluposti nema kraj. Lala, brad. Oh my god. Delej. Delej, se tupna gumata, se tupna gumata. Wilson! Wilson! What you doing, nigga? Hey. Да, ќе ја вземаш, да. Ја така си мислех, ќе ја букаш цела маса. Оу, оу, лалеј, пијанина овак, супер. Ева и жена му нешто пробува. Глупци брка, ове, глупци брка, брат, глупци брка. Оу, о мај гад, брат. Ни държава се скинам от сменјавата, ама ми се боздржава. Ево е стварна билка, не знам. Ау, ева, ева уште една будала, ева уште една будала. Оу мај гад. Ей, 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 фацата, крш. Не, добро, преживам, окей, окей, добро си, добро си, добро си. Старава пробува да пливат и се превърпват. Ей, модлек, левак. Корона тайм, it's корона тайм. Gimme. Bring it now. Bring it. Give it to me. Zašto? Zašto? Zašto sam napravio ja ovo? Zašto? Oooo, žapčinja, žapčinja sam napravio. Oh my god. Run, jump in. Can I see the video? Don't! Nemoj. Nemoj, bro. Oh, really?
сериозен ќе бидам и нема да се смеам и ќе победам од челенџот, знаеш, леле, брат, зашто, зашто, зашто? Особено ти има почини. Само сум их. Челенџот. Не издржал, брат, тоа е тоа. Ека! Каков дебил, да. Да. Та добро, бе, толкава мечка, бе, брат. Се обтегна, бе, се обтегна, бе, брат. Ја. Ја. Джекес. Оу. Оу. Ау, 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 ау. Ей, ова ми е познато. Не, тоа не беше ми е познато. Не се познато, не. Окей, I better let him in. Шо прекуча? Шо пре не ми е јасно? Не сватри? О мај гад. О мај гад. Окей, со кучињава не ми е нешто много, много смешно, однако. Не много смешно. Here she goes. О мај гад, брат. Много спиеш, брат. Wake up, wake up. Come here. Okay. Come here. Дајте нешто поинтересно. Не ми се гледа многу со кучиња. Не ми се многу интересни. Okay, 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 okay. Трчат, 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 брат. Кој ќе биде прв? Кој ќе биде? Okay, okay. Не видов што е смешно. Okay, пак со кучиња. Плюс поен за мене. Добро, ово ствари е нормално, секоја куча вака преку ја ставиш у вода. Се спрема за него, пуштиш. О, брат, си визел. So many inches we got. Are you okay? Yo, my nigga trying to be ninja. Леле, брат. О. Оу, нокдаун. Окей. Оу, фак. Оу, фак. Нема да се смеам. Не е ништо смешно. Нема да се смеам. Зашо ова го имам дяно? Окей. Леле, брат, шо преиш? Брат, шо преиш, брат? Окей, со животни не ми е нешто премногу смешно. О мај гад. Па го вика. Да, не. Да, не. Дрифтање, дрифтање, дрифтање. Да, не, брат, се превртуваш. Да, гау. Ништо, ништо. Продужи се, спиеш. Ништо, ништо. Ништо не беш. Е, ова се врвови, ей, ова се врвови. Госова. Госова. О мај гад, брат, о мај гад. О мај гаш! Окей. Не, вториот клип беше најдобар. Вториот, не, вториот или третиот, третиот, третиот клип, тој што се лупна у гаражата што се искаш, тој беше врв. Но тоа не можеш да не се насмеш, не можеш да не се насмеш. Okay. This dog died. He died. He died. He's dead. Oh my god, остави го кучето, бе, брат. Не се спие. Да, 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 смотај малце, не можам со кучињава, не ми се смешно, сварно, сварно не ми се смешно, сварно не ми се смешно, бро. Ми се гледа некој дегенер што ќе се опали, нешто вакво, нешто посмешно. Нешто поинтересно. Okay. Hey, stop it! Okay. Weirdo! Not funny! Нешто
doma je čuva, to je životinje, vrat, ko mi ne mišljamo o tom, da se mi praš, ova ili svinj doma, vrat, koja čuva, to my god. Ej, si gledu šolja, okej, okay, ove, da li ove stvarno samo su životni? Knock, knock, who's there? Okej, okej, evo dve petarde. Video get those types of videos. Oh my god. Who fix him? Bro. Inertia! Inertia! Go, Ari, go! Oh, bra. Oh, bra, dobra mi se, bra. Oh, premalo bi spinalo ga. Premalo. Okay, nothing new. Nema sisera, valjda. Mame. Oh my god. Oh my god. Ajde, ušte jedan din jedan. Ajde, brate, drž se na ski. Ne. Dobro. Ne, to bi bilo smiješno. Wow. Ovako jedan ugar što probava da pravi. Da skokne glavečki. Oh my god. Oh my god. Ajajajaj. Žena mu li ne poda. Ne možu. Gle kao li ne stara na kje gute, pa je cvijeka šo pravi ovaj retardiran je ovaj. Oh my god. Oh my god, brat, ti kjote kjadeš doma se.